Драги ваги, втората половина од август е како нежна мелодија. Тивка, но полна со чувства што допираат длабоко. Ѕвездите ви носат моменти во кои љубовта може да се почувствува во секој поглед, секој допир и секој збор. Ова е време да го пуштите срцето да говори. Најпрво да кажеме дека овој хороскоп е за забава и инспирација, слушај со интуиција и земи од него само што ти резонира. Но верувај си најмногу на себе си. Па да продолжиме. Во следните две недели ќе чувствувате поголема хармонија со луѓето околу вас. Вашата природна способност да создавате баланс и мир ќе ве направи привлечни за многумина. Можно е да добиете порака или повик што ќе ви го разбуди срцето. Ако сте во врска, ова е период на нежност и поддршка. Можни се романтични моменти, вечери по двајца, долги разговори или заедничко планирање на иднината. Ќе почувствувате дека љубовта е токму таму каде што треба да биде. Во малите гестови и искрените зборови. А доколку сте слободни, втората половина од август може да донесе запознавање со личност чија енергија ќе ве смири, а и воодушеви истовремено. Ќе почувствувате дека оваа средба не е случајна. Можеби нема да биде љубов на прв поглед, но ќе биде врска што полека ќе расте и ќе ви донесе сигурност. А советот од универзумот е да не брзате. Љубовта не секогаш доаѓа со силен блесок. Понекогаш е нежна светлина што постепено го осветлува вашиот пат. Драги ваги, слушајте го своето срце и дозволете му на август да ви подари моменти што ќе ги памтите. Ви благодарам, доколку ви се допадна ова видео, притиснете subscribe на каналот за повеќе видеа што следуваат. И ако имате пријатели ваги, споделете го видеото со нив. Може да ја почувствуваат оваа топлина.